Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Славица Арсова. Добро вечер и добро дојдовте. На почеток настаните на денот. 12 години затвор за Васил Јованов. Судот го осуди. Семејството на Фросина бесно. Ова е навреда, неправда. Мицкоски нема ни проштална средба со таравари. Здравството во неизвестност. Кој ќе го преземе ресорот? Повеќе миња во оптек, пресметките почнуваат. Кривична за злоупотреба на $60,000 за екс-амбасадорот Фрчковски. Тој возвраќа политички притисок и конструкција. Општините се гушат во бетон. Ниту една не го исполнува стандардот за зеленило. Ревизија со алармантен извештај. Председателот на Европскиот совет кошта со порака до Вучич. Иднината не чека. А во тема на денот за дипломатските активности на македонската дипломатија, како тичат напорите за деблокада на македонските евроинтеграции, но и каква е стабилноста на владата по одлуката на Таравари да ја напушти. Од Шведска со министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски ќе разговара Даниел Василев. Останете со нас, почнуваме со Дневник. Дванаесет години затвор за Васил Јованов, возачот кој без дозвола, пијан и на црвено ја усмрти 22-годишната Фросина Кулакова. Судот ја изрече највисоката казна досега за вакво дело, но за семејството тоа не е правда, туку навреда. Зоран Јаневски известува со детали од судењето. Возачот која прегази Фросина Кулакова доби 12 години затвор. Васил Јованов е огласен за виновен бидејќи без возачка, на црвено и под дејство на алкохол удрил во Фросина додека таа на зелено светло минувала на пешачки премин. Висината на казната судот ја донел според околностите и поранешниот живот на возачот. Бил млад, признал вина и изразил сочувство, ама се ценеле и неговите претходни сообраќајни прекршоци. Влијаела и затворската казна од 3,5 години за поседување дрога. Но според судот, ниту тоа не го вклучило алармот кај Јованов за преиспитување на собственото однесување. Наместо да се одврати од било какви понатамошни суди во законот, токму во периодот додека го чекал правосилниот исход од таа постапка, истиот, дрско и безобзирно, постигнал да управува со моторно возило, без да има возачка дозвола. Судот утврди дека односот на сторителот кон повредата на правното добро, кое се штити со ова дело, е толку игнорантски, до степен на целосна несовесност, дрскост и безобзирност, кое судот особено го цени како отежителна околност при одмерувањето на кривичната санкција. Додека Јованов со наведната глава ја слушаше пресудата, таткото на Фросина револтирано ја напушти судницата. Судот на ја казна за издавање на возачка дозвола сметано од денот на правосилноста на пресудата. Како мајки и татко ни знаат колку лабави се денеска, одговорени. Како беа лабави денеска? На претходното судење, знаеш како беа, како струна стегнати. Лабави. Знаат, судите, пресудата и надван, однапред знаеш. Лабави. Секоја ти чест. Таткото на Фросина и предсудницата извикуваше багро судска затвор за вас. По завршување на судењето пак рече пресудата е срамна и не исклучи нови протести. 12 годишна казна е награда за вакво најбрутално можно убиство во сообраќајот. Награда. Многу мина, на душа ќе ја носат погибијата на детето Ангел Фросинче. И ваквиот срамен судски епилог. Арам да им се парите и се друго што добиле како компензација. И Бог нека им суди и пресуди. Ние не се откажуваме. Одбраната казната ја смета за превисока. Велат недоволно се ценело каењето на Васил и го повика судот да не ја користи трагедијата за воведување построги казни. Најави е жалба. Секако е трагичен настан, но не може од овој настан да се спроведува, да се започнува со спроведување на нова казнена политика во Република Македонија. Само за тоа ми е преговор. Сметам дека судот не ценеше во доволна мера искреното каење и личноста на сторител. Казната е превисока.
За обвинителството казната од 12 години затвор е победа, бидејќи никогаш претходно кривичниот суд не донел толку висока казна. Денешниот ден за обвинителството е поголема победа, затоа што беше изрешена казна затвор, која што во историјата на овој суд за ова кривично дело и кога станува збор за една почината, една жртва, не била досега изречена, а сметајќи на висината од 12 години казна затвор, сепак јас го обвинителството го задржува правото на жалба и да бара и повисока казна затвор. Јованов доби и забрана за управување возило од 5 години по излегување од затвор. Тој на почеток од судењето минатата недела призна вина и изрази сочувство до семејството на Фросина. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Мицкоски нема ни проштална средба со таравари. Здравството во неизвестност, кој ќе го преземе ресорот? Повеќе миња во оптек, пресметките почнуваат. Кривична за злоупотреба на $60,000 за екс-амбасадорот Фрчковски. Тој возвраќа политички притисок и конструкција. Премиерот Мицкоски нема да се сретне со таравари ниту проштално, ниту за договор. Владата останува без конкретен став дали министерот за здравство ќе си поднесе оставка или ќе биде сменет. Во Алијанса влада е тишина, во вреди уверување дека мнозинството ќе добие нови гласови. Мицкоски нема да се сретне со таравари на проштална средба, потврдуваат владини извори без детали за тоа дали ќе се чека оставката на министерот за здравство или ќе се оди со негово разрешување во собранието. Од владачката ВМРО ДПМН се зачудени на забелешките на таравари за балансерот, интеграциите и маргинализацијата на албанците. Господинот Таравари никогаш не разговарал за законот за јазици, никогаш не разговарал за законско регулирање на балансерот, не зборувал ниту некогаш некој го слушнал да зборува за ЕУ интеграциите, дека се блокирани поради наследениот спор со Бугарија, создаден токму од оние во чии прегратки тој сега оди. Но знаеме дека се интересирал за концесионерот за паркинзи на клиничкиот центар Ѓока, затоа што е исфрлен од игра. Живо се интересирал за господинот Артан Груби, за господинот Зоран Заев и за нивните бизниси и важни прашања за Демократската унија за интеграција. Таравари вчера на партиски состанок реши да ја напушти владата. Демантираше дека се договорил со Ахмети, но не ја исклучи можноста да си дадат поддршка на изборите. Уверува дека ќе го следат сите сопартијци. Во моментот немаме никаква соработка со ДУИ, сме кажале дека имало комуникација, меѓутоа нема никаков договор со ниедна политичка партија, меѓутоа сега кога одиме во опозиција, нормално е под демографскиот состав на општините да соработуваме со опозицијски партии, па некаде можеби и ако има некоја позицијска партија со која што можеме да изнајдеме заеднички јазик. На Таравари ви фали еден пратеник тука, а ви фали и вице-премиерот Фетај. Значи, со Фетај се слушнавме, он е на пат, не е во Македонија моментално, а Салим Сулејмани на ручек бевме заедно во 3:15 часот, имаше семејни проблеми, патува за струга. Токму трансферот на пратеници, еден од лидерите на Вреди смета дека ќе биде главна тема во наредните денови. Во интервју за 360 гарантира дека мнозинството ќе добие нови гласови во собранието. Тоа ќе се види многу брзо во текот на оваа недела, затоа што јас реков, кога ќе се отвори вратата, ако некој излезе, можноста повеќе да влезате поголема. Така да јас можам да гарантирам дека ова влада ќе ги зголеми бројките. Алудирате на пратеници од структурата на Таравари или од Европскиот фронт? Значи од Европскиот фронт и од структурата на Таравари. Во СДСМ и денеска го повторија ставот на Филипче дека оваа влада ќе се распадне. Не побараа предвремени избори. Констатираа дека е само прашање на време кога владата ќе падне. По неполна година од формирањето на владата предводена од ВМРО, ДПМН таа почнува да се распаѓа.
Тоа е директна потврда на тоа што граѓаните го чувствуваат секој ден, дека владата на Христијан Мицкоски е нефункционална, деструктивна и целосно заглавена во сопствени интереси. Алијанса во моментов држи 2 министерски позиции во владата и има 5 пратеници. Вице-премиерот Фетај уште пред неколку дена се огради од постапките на Таравари, но денеска не сакаше да ги коментира идните чекори. Од владата велат дека нема да има реконструкција, туку само смена на министри без да соопштат повеќе детали. Доколку Таравари поднесе оставка денеска, таа би можела да се најде пред пратениците уште утре на 48-та седница на Собранието. Без пратениците на Таравари мнозинството има 73 гласови. За избор на нови министри потребно е апсолутно мнозинство од 61 пратеник. Александар Спасовски, Сител телевизија. Со најавеното заминување на Таравари почна битката за нов министер за здравство. Весна Јаневска, Симеонов, Клековски се меѓу потенцијалните кандидати, но се уште е неизвестно дали ресорот ќе го преземе ВМРО-ДПМН или ќе остане кај Вреди. Политичките калкулации се интензивираат, а до крајот на неделата ќе се знае кој ќе лекува, а кој ќе се повлекува. Актуелната министерка за образование Весна Јаневска, советникот на премиерот Ристо Симеонов и директорот на ФЗО Сашо Клековски се меѓу имињата кои се спомнуваат за нов министер за здравство по излегувањето на Таравари од владата. Во игра се и неколку актуелни и поранешни директори на клиники, но се уште е неизвестно дали овој ресор ќе го земе ВМРО-ДПМН или ќе остане на коалицијата Вреди. Од владеачката партија информираат дека досега не се разговарало за размена на министерства. Вечерва партијата ќе има редовна седница на извршниот комитет на која што ќе се разговара и за ова прашање. Демантираме дека досега било разговарано за било каква размена на министерства или ресори или за тоа кој ќе го преземе Министерството за здравство. Тоа не е вистина. Дали по примерот на Никола Тодоров и Весна Јаневска, која пак е професорка на медицинскиот факултет, од образование ќе премине да раководи со здравство. Таа не потврдува ниту демантира. Значи државата има премиер и веројатно има преговарачки тим, тоа е нивна работа, тие ќе кажат како ќе биде. Ако ви предложат таква функција, ќе прифатите? Значи сосема е рано да се размислува за такво нешто. Ви кажав кои се одговорни, кога ќе дојде тој момент, тогаш ќе разговараме. Доколку пак здравство остане на Вреди според добро упатени политички извори, првата опција била, исто како Таравари и Беким Сали, да се врати повторно на чело на министерството. Но оваа идеја паднала во вода, бидејќи сега тој е пратеник и влезе како втор во двојката, но доколку замине од парламентот, ќе ослабнел Вреди, бидејќи наредниот на листата кој би станал пратеник е близок до Таравари, кој најави дека ќе действува од опозиција. Според информација од лекарски кругови, во игра и актуелниот директор на Здравствен дом Скопје Самир Исени, од Алтернатива, кој е пак економист по професија, а се барало и некое звучно лекарско име од клинички, но ова било малку потешко, бидејќи најголемиот број од докторите се од Алијанса. До петок ќе се знае дали со заминувањето на Таравари ќе си одат и директорите на клиниките кои припаднаа на неговата партија, меѓу кои се кардиологија, неврологија и урологија. Александар Динев, Сител телевизија. Највисокото раководство на ВМРО-ДПМН заседава вечерва во партискиот штаб за актуелната политичка ситуација. Тамара Дичевска е таму. Тамара, што може да се очекува? Име на министер или можеби одлука за тоа во чии раце ќе биде или ќе остане Министерството за здравство? Да, актуелната политичка ситуација во владината коалиција секако денеска ќе биде во фокус на разговорите на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, кој што започна во 19 часот. Тука, како што можев да забележам, веќе започна, но и пристигна членови на извршниот комитет. Воедно пристигна и министерката за образование Весна Јаневска, како и директорот на Фондот за здравство Сашо Клековски, чии имиња се споменува дека би можеле да го заменат
заменат Арбен Таравари на министерското место. Тука пристигна и дел од пратениците, како и актуелни функционери од ВМРО-ДПМН. Како што напомена, во фокус на разговорите, според наши брифинзи, секако е актуелната политичка состојба во владината коалиција, но дека ќе се одлучува за име кое би можело да седне на министерското место на Таравари вечерва, тоа не се очекува помеѓу членовите на извршниот комитет. Ќе се разговара секако како ќе биде отстапено местото на Таравари, дали тој самиот ќе си даде оставка или ќе биде разрешен од страна на пратениците во парламентот, кој би можел да го замени, односно ресорот здравство, дали би припаднал на ВМРО-ДПМН или пак ќе биде отстапен на некој од коалиционите партнери на владата. Тоа ќе бидат разговорите на денешниот извршен комитет, иако е редовен, сепак актуелната политичка состојба и излегувањето на министерот за здравство од владината коалиција ќе биде тема на разговорите помеѓу членовите на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Сепак ние се обидовме да поразговараме со дел од оние владини функционери кои што влеко на денешниот состанок сепак не сака да даваат изјави или пак да коментираат пред да заврши состанокот, бидејќи како што велат и тие не знаат за што ќе зборуваат и кој ќе биде заклучокот од денешниот извршен, така што ние остануваме тука, сепак не се предвидени изјави, но преку партиско соопштение ќе биде соопштено кој е заклучокот и дали се донел воопшто некаков заклучок околу целата ситуација и празното министерско место за здравство кое што ќе остане по заменувањето на Таравари од владата. Тамара, ќе те очекуваме во 21 часот со најнови информации. Ти благодарам. МВР поднесе кривична пријава против Љубомир Фрчковски за злоупотреба на државни средства додека бил амбасадор во Обединетите нации. Според пријавата, близу $60,000 од продажба на сукцесиски имот не биле префрлени во буџетот. Фрчковски обвинува за политички притисок и тврди дека парите биле оставени како гаранција за данок по налог на фискалните власти. МВР поднесе кривична пријава против екс-амбасадорот Фрчковски во својство на поранешен шеф на постојаната мисија на Македонија при Обединетите нации во Њујорк. Фрчковски заедно со уште 3 лица се осомничени за незаконско користење на државни пари. Од продажбата на амбасадата на поранешна Југославија на сметката на мисијата во Њујорк, Фрчковски задржал близу $60,000 кои биле потрошени ненаменски. љДФ од уплатените парични средства во вкупен износ од $3,998,721 американски долари на сметката на постојаната мисија на Република Северна Македонија при Организацијата на Обединетите нации во Њујорк по однос на заедничката продажба на сукцесиски објект на СФРЈ во Њујорк, на сметка на буџетот на Република Северна Македонија уплатил парични средства во износ од $3,940,000 американски долари, односно преостаратите парични средства на сметката на постојаната мисија на Република Северна Македонија во Њујорк во износ од $58,721 американски долари од продажбата на сукцесискиот имот не ги уплатил на сметка на буџетот на Република Северна Македонија. Покрај ова, според пријавата, Фрчковски земал аванси за службени патувања без соодветно оправдување, го пречекорил дозволениот износ за мобилен телефон, а плаќал и дупли телефонски сметки. Се трошеле пари за репрезентација над дозволените лимити, службени автомобили се поправале без согласност од МНР, а касата на мисијата е оставена со нерасчистено салдо. Вкупната штета на државниот буџет е над $116,000. Фрчковски во својата реакција вели дека ова е срамен притисок врз критичарите на власта, а пари на сметката на мисијата биле оставени како гаранција за наплатен данок. Додека купувачот на објектот не го плати данокот, средства мора да има на сметката на сите републики од бивша СФРЈ во Њујорк, за да може во ситуација на проблем данокот сепак да биде наплатен од нивните сметки. Тоа е обврски задолжени од финансиските власти и сите републики не ги вратиле парите во своите буџети, туку задржале дел на своите сметки на мисиите во Њујорк. Така направила и Македонија. Кога данокот по една година е наплатен од купувачот, тие средства се ослободени за сите републики и тие ги вратиле
во своите буџети. Така направила и Македонија. Со законски непознавања останува само лоша намера за притисок по секоја цена, стои во реакцијата на Фрчковски. Тој пред 3 години беше назначен за шеф на постојаната мисија на Македонија при Обединетите нации, а оставка се поднесе лани, откако МНР обелодени ни за финансиски нерегуларности, меѓу кои тоа дека користел државни пари за приватни авионски билети. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. Без да ја спомене кривичната пријава против екс-амбасадорот Фрчковски, СДСМ денеска обвинува за целосен дебакл на надворешната политика. Спротивно на ветувањето на владата, велат дека Македонија нема ниту еден меѓународен успех. Европските интеграции се закочени, а земјава нема амбасадори во 10 клучни држави. Во меѓународната политика е хаос, владата не знае каде тера. Власта не успеа да покаже конзистентна и државничка политика со стратешките партнери САД и ЕУ. Македонија нема амбасадори во клучни европски држави, Франција, Италија, Данска, Белгија, Романија, Унгарија и Естонија. Нема амбасадори во НАТО, Женева, Њујорк. Од ВМРО ДПМН жестока реакција кон СДСМ ги обвинуваат дека повторно дејствуваат како поданици на туги интереси и дека манипулираат јавноста со приказни за надворешна изолација. Порачуваат дека Македонија сега има влада која стои справено и се враќа на свој нозе, а не клечи пред странски фондации. Нема да има амнестија и има правда, се вели во соопштението од ВМРО ДПМН. А за дипломатијата, европските интеграции, но и политичката состојба, Даниел Василев разговара со Тимчо Муцунски во Стокхолм. Го гледаме разговорот во тема на денот. Во тема на денот разговарам со шефот на македонската дипломатија, министре, добар ден и добре дојдовте во тема на денот. Добар ден, благодарам за можноста. Се наоѓаме во Стокхолм, во Шведска, каде што завршува вашата посета тука. Од тука одите на друго место, одите во Страсбург. Меѓутоа, како ја оценувате посетата на Шведска со оглед на тоа што вчерашниот ден беше посветен за нашинците кои што живеат тука, денешниот беше малку поофицијален? Да, па ја сметам за успешна. Чест и привилегија беше да се посети македонската седница во Шведска, прво македонската православна црква во Малме, потоа да се сретнам и со представниците на нашата диаспора кои што се поистакнати во деловното окружување во Шведска, да разговараме за можности за инвестиции. Диаспората е клучен елемент на македонската држава, треба да негуваме што е возможно подобри односи со нејзе. Прво да ги користиме потенцијалите кои што таа ги има, да помага во билатералните односи помеѓу државите, да помага за обезбедување на нови инвестиции, но и да бидеме тука за нејзе, да обезбедуваме подобри конзуларни услуги, да има пристап до представниците на државата и заеднички да работиме за успешна држава. Затоа гледам секаде каде што одам во билатерални посети во рамки на можностите да се сретнам со македонската диаспора. Денес имавме официјални средби, се сретнав со министерката за надворешни работи, со министерката за европски прашања, имав издвоени средби со една од подпредседателките на нивното собрание, на Рикстагот, со државниот секретар одговорен за надворешна трговија на Шведска, но еднакво значајно имавме и посета во болницата Каролинска, каде што беа сместени 4 пациенти по трагедијата во Кочани. Фокусот на целокупната официјална посета беше на добрите политички односи, на конкретната поддршка која што Шведска долги години не дава на патот кон евроинтеграциите, отворено да дискутираме за како можеме да го одблокираме евроинтегративниот процес. Шведска е наш партнер во НАТО алијансата, имаме колективни предизвици, наскоро доаѓа и самит во Хаг, каде што треба да обезбедиме заеднички приоритети, но дополнително имаме и сериозни можности во делот на нови инвестиции во неколку сектори. Шведска, истакнувам во сите мои интервјуи, е наш најголем билатерален донатор од земјите членки на Европската унија и сериозно вложува во многу проекти во различни области. Очекуваме таа поддршка да продолжи и за мене беше чест и привилегија да се сретнам со голем број мои колеги и секако динамичната соработка која што е на високо ниво да продолжи и понатаму. Слушнавме дека и односот од вашите шведски колеги тука е пријателски и тие потврдуваат дека односите ни се одлични. Меѓутоа, може ли Шведска да ни помогне во патот кон Европската унија со оглед на тоа што тие се гласни во делот на
проширувањето на ЕУ, но колку тие можат да помогнат во овој дел? Шведска е една од оние земји кој што инсистира на билатерализација врз основа на мерит. И тоа го укажуваат и на сите официјални јавни настапи, но и на средбите кои што се случуваат во контекст на средби со другите земји членки на Европската унија. Тие се отворен поддржувач на Западниот Балкан. Предност е што и генерално анкетите на јавно мислење покажуваат дека и општеството во Шведска гледа позитивно кон процесот на проширување, посебно поактуелните случувања во Украина, бидејќи тука на многу висок степен се разбираат ризиците кои што доаѓаат од актуелното геополитичко позиционирање на Русија, што значи Шведска и шведските граѓани имаат позитивен пристап кон проширувањето и сакаат што побрзо тој да се реализира. Мислам дека можеме да ги користиме позициите кои што ги има Шведска, да ги афирмираат и нашите позиции, кои што исто така велат дека процесот на проширување треба да биде единствено по мерит, а не врз основа на билатерализација. И токму во таа смисла се насочени нашите дипломатски активности во последните месеци. Да кажеме да, сакаме компромис, да, сакаме решение на отворените прашања, но не сме подготвени за компромиси и решенија за кои што има ризик повторно и по постигнување потенцијално нистите да бидеме во ситуацијата во која што сме денес. Затоа што од лекомисленост, од непромислени решенија, од решенија кои што не се одржливи, државата постојано создава услови каде што сама се става во ќорсока. Конечно, дојде на крај на таквата надворешна политика, сега да работиме на решенија насочени кон европската интеграција, но решенија кои што се одржливи. Но како што стојат во овој момент работите, ние мораме да ги направиме оние уставни измени доколку сакаме да продолжиме понатаму кон Брисел. Од она што досега го гледаме од посетите на странците кај нас и генерално од изјавите кои што доаѓаат од меѓународната заедница, досега само Милановиќ беше единствениот кој што кажа немојте да ги внесувате бугарите во уставот без при тоа да имате гаранции. Добивате ли од други страни вакви пораки кои што би значеле дека ние би почекале да ги внесеме бугарите во уставот? Прво, јас не сметам дека ние треба да создаваме, иако сме де факто жртва на лошо воден процес на европска интеграција од страна на европските институции на дел од земјите членки, не треба ние да го водиме тој наратив дека сме жртва. Ние само треба на Европската унија да ја укажуваме за стратешкото значење на проширувањето и стратешкото значење апропо нашата приказна за проширување. И тоа што можам без сомнеш да го кажам е дека има сериозно разбирање кај голем број земји членки за нашите позиции по ова прашање. Има, би кажал, и неофицијално кај одредени земји членки, дури имало во 2022 кога се прифатило ова решение кое што се прифатило, разочарување зошто се напуштиле некои претходно стекнати позиции на државата. Но сега ние сме ставени во лоша состојба, мораме да најдеме начин истата да исправиме, бидејќи нашите граѓани сакаат полноправно членство во Европската унија. Кај мене нема дилема дека со огромно мнозинство нашите граѓани го поддржуваат тој процес. И тоа е улогата на владата, да наоѓа решение, да биде креативна, но да биде сигурна дека со секое ново постигнато решение, со секој нов потенцијално постигнат компромис, ќе бидеме сигурни дека од тој момент па натаму ние ќе бидеме мерени единствено по мерит и единствено по постигнување. Нашите претходници да го правеле ова што ние го правиме, да го имале овој проактивен пристап, да зборувале отворено и искрено со своите колеги, веројатно нема да сме биле во таа ситуација. Но суштинската разлика помеѓу нас е ниве што нашите колеги од Европската унија, посебно кога ќе се мери државата по однос на своите постигнувања во делот, например, на планот за раст, во реформската агенда, каде што и самата еврокомесарка Кос кажа дека сме водечка држава, нашите колеги гледаат дека ние сме искрено посветени на европските интеграции и спроведуваме квалитетни реформи, се бориме против корупцијата, работиме за реформа на јавната администрација и тука е многу полесно соодветно да се позиционират. Така да ќе продолжиме со овој напор. Нашите граѓани прво треба да бидат уверени дека да, работиме на откочување на овој проблем, но не сме подготвени тоа да го направиме по секоја цена, работиме врз основа на оние принципи кои што верувам и граѓаните ги застапуваат, а работиме и врз основа на оние принципи кои што сме ги
застапувале и ние како политички субјекти кога сме барале доверба од граѓаните на избори? За мерит системот треба да работиме дома, меѓутоа дома барем во овој момент ситуацијата, политичката ситуација не е толку сјајна со оглед на тоа што Таравари веќе заминува од владата. Што ова ќе значи за владата, дали е можна реконструкција? Владата е стабилна, владиното мнозинство е стабилно, владата работи посветено на реформи. Јас тоа го кажав и пред неколку недели токму на интервју во Сител телевизија, доколку господинот Таравари одлучи да соработува со ДУИ, тогаш не може да соработува и со ВМРО ДПМН. Ние како политички субјект не сме подготвени да имаме соработка со некој кој што има за цел понатаму да действува политички во координација со ДУИ, барем до момент ДУИ не се реформира. ДУИ во моментот е далеку од реформиран политички субјект и е виновникот за голем дел од овие нарушени позиции, меѓу другото и во надворешната политика. Заради тоа што за да се вршат криминални активности се воделе попусливи надворешни политики со очекување дека некој заради тоа ќе гледа во друг правец, дур се прави тој криминал што се правел во државата. И во таа смисла некој што ги нарушувал стратешките позиции на државата, некој што си дозволил да води таква безобразна и бахата внатрешна политика, не може да биде партнер со ВМРО ДПМН. И некој што е партнер со таков субјект, исто така не може да биде партнер со ВМРО ДПМН. Слушнав некои изјави на господинот Таравари дека не бил задоволен од тоа како се работело во владата, но искрено да ви кажам, особено во делот за Европската унија, затоа сакам да токму тоа, но ние да често прашање. знаете, искрени треба да бидеме. Често сме комуницирале. Искрено да ви кажам, ниту еднаш не спомнал дека е разочаран, ниту еднаш не спомнал дека е незадоволен во делот како се води надворешната политика на државата. Така да отворени треба да бидеме пред јавноста, кога нешто сметате дека е несоодветно, дека кога нешто сметате дека треба подобро да се прави, во најмала мера тоа треба да го искомуницирате. Не е само политичкиот пиар, туку ние како влада работиме искрено да ги реализираме реформите кои што ги очекуваат како граѓаните. И не секогаш е се идеално, веројатно секогаш може и подобро. Но тоа што верувам дека граѓаните го чувствуваат е честна намера за реформи, реформи кои што се спроведуваат на терен, реформи кои што дел од нив ќе бидат тешки и болни, но реформи насочени кон подобра иднина на државата. Ќе се задржам уште малку на ова прашање. Дали можеби знаете кој ќе биде заменикот на Таравари во Министерството за здравство и онаму каде што имаат нивни представници? По тоа што го имаме комуницирано во моментот, не мислам дека ќе има реконструкција на владата, но во политиката треба да исчекате да го видите крајниот резултат. Исто така мислам дека се уште не е дискутирано по однос на тоа прашање, потенцијално кој би го заменил господинот Таравари. Верувам дека и тој можеби се уште има простор да се премисли, ако по тоа што гледам од јавните настапи, изгледа дека е одлучен да настапува заедно со ДУИ, што значи за таков субјект кој што соработува со ДУИ, ќе повторам, како што кажав неколку пати, не може ВМРО ДПМН да соработува. Еден од главните аргументи на ДУИ кога ја критикува сегашната влада е дека нема легитимен представник на албанците во владата. Со сегашниот сооднос во собранието 30 пратеници се албанци, со излегувањето на Таравари од владината коалиција остануваат 9. И сега кога вака ќе погледнеме бројките, може и да заклучиме дека барем во овој момент ДУИ до некаде можеби и е во право доколку каже дека албанците немаат легитимен представник во владата. Каков е вашиот став по ова прашање? Дали можеби ќе барате друг извор на албански пратеници? Па јас мислам дека парламентарното мнозинство ќе се проширува. Нема да остане и во делот на нашиот коалициски партнер влен само со тие 9 пратеници. Мислам дека ќе има проширување некоја и во тој дел. И мислам дека ДУИ премногу фокус става на етнички прашања. При тоа, искрено да ви кажам, не гледав кога беа на власт како нешто многу правеа за албанците, освен што правеа за албанците кои што се членови на раководството на ДУИ. Тука гледаме големи успеси имало, посебно во делот на личното богатење на тие поединци, па до степен да и некои од тие поединци сега се бегалци од правдата надвор од нашата
од нашата држава. Мислам дека ова влада со национален легитимитет. Легитимитетот не се стекнува парцијално или само кај одредени етнички групи, туку се стекнува на избори кога сите граѓани излегуваат да гласаат. А ние граѓаните кога гласаат тајно. Така да некоректен е тој пристап. Тој е пристап кој што продолжува со онаа тенденција на поделба на граѓаните, наместо да действуваме од гледна точка на обединување и на создавање на политики кои што се добри независно од националност, од вероисповест, од пол, од раса или од било што друго. Дуј е ретроградна партија. И дуј како ретроградна партија ќе продолжи да наметнува ретрограден дискурс во општеството, очекувајќи дека така ќе привлече гласови, бидејќи не може да привлече гласови врз основа на некои позитивни постигнувања кои што ги имало во општеството, но верувам дека сите граѓани, независно од нивната етничност, националност, се мудри, знаат да проценат кој мисли добро на државата и така и ќе одлучуваат при секои наредни изборни процеси. Да се вратиме повторно на ваша работа. Од тука заминувате за Страсбург, потоа заминувате и за Анталија. Што можеме да очекуваме во наредниот период, барем во делот на дипломатијата? Продолжуваме со нашата агенда. Одам на Страсбург на состанок на министри за надворешни работи на Советот на Европа. Советот на Европа е за нас една многу значајна институција, посебно во делот на почитување на човековите права и меѓународното јавно право. Потоа во Анталија заминувам на состанок на неформален состанок на министри за надворешни работи на НАТО. Следува еден клучен настан за нас како држава земја членка на Алијансата. Ова е всушност последен министерски состанок пред самитот на НАТО во Хаг, каде што ќе се носат значајни одлуки од гледна точка за позиционирањето на НАТО стратешко по однос на клучни прашања, не само по однос на Русија, туку меѓу другото по однос на Кина, по однос на Индо-Пацификот, по однос на сите безбедносни предизвици, воено-безбедносни предизвици кои што ги има Алијансата, но и по однос на новите модели за финансирање кои што ќе бидат многу значајни од гледна точка на буџетското трошење за средствата, потребата од засилени инвестиции во воените индустрии на земјите членки на НАТО, сите тие клучни прашања практично ќе почнеме да ги разработуваме пред да дојде оној клучен момент, односно во јуни претседателката Гордана Стојановска-Давкова ќе биде шефица на нашата делегација на самитот на НАТО во Хаг, кој што ќе биде значаен момент, бидејќи тука се очекува за прв пат да се појави новиот претседател на Соединетите американски држави, господинот Трамп. Продолжуваме со наши тековни активности насочени кон европската интеграција. Голем број на билатерални средби престојат и во следниот период. Нашата цел е да ги представиме нашите позиции, да ги представиме реформите кои што ги спроведуваме и секако да се најде начин како да се одблокира оваа очигледна нефер, некоректна и неправедна блокада која што билатерално и се наметнува на државата. Јас можам само да посакам што е можно побрзо да ги одблокираме државата на овој пат. Ви благодарам за овој интервју. Ви благодарам на вас. Општините се гушат во бетон. Ниту една не го исполнува стандардот за зеленило. Ревизија со алармантен извештај. Председателот на Европскиот совет кошта со порака до Вучич. Иднината не чека. Во 22 од 34 општини не достига законскиот минимум зеленило, покажува најновиот извештај на Државниот завод за ревизија. Според анализата, урбаните центри не го достигнуваат стандардот од 25 квадратни метри зелена површина по жител, а по повеќето случаи нема ниту одржување, ниту нови инвестиции, недостаток на мониторинг, ниски казни и нетранспарентни трошења. Ова се дел од причините за еколошкиот дефицит. Во 22 од 34 општини нема ниту минимум зеленило според законските стандарди, покажа новиот извештај на Државна ревизија. Преку снимање со дрон утврдиле дека централните делови на градовите немаат доволно зелени површини, кои треба да го намалат загадувањето и да придонесат за чиста животна средина. ГУПовите на 22 општини не го исполнуваат препорачаниот стандард за озеленето со 25 метри квадратни по глава на жител, а зелените површини кои се одржуваат и новоподигнатите зелени површини во корелација со бројот на жители согласно пописот од 2021 година укажува дека ниту една општина не го исполнува стандардот утврден во одредбите на член 19 од Законот за урбано зеленило.
Ревизија забележува дека изборот на урбанистички планови што се финансираат преку владините програми од 2020 до 2024 бил нетранспарентен, без јавен повик, без комисија и без јасни критериуми. Дополнително, парите не биле доволни за финансирање на сите предвидени проекти. Општините не обезбедиле доволно средства за одржување на зеленилото. 80% не донале одлука за наплата на надомест за одржување. Само 20% наплатиле такси за користење на зелени површини и поставување рекламни паноа. Речиси 60% од општините не вложиле ниту денар за ново зеленило во изминатите 4 години. Според извештајот, ниту централната, ниту локалната власт нема ефикасен мониторинг и контрола. Прекршителите не се казнуваат, а изречените глоби се ниски. Тоа според ревизорите придонесува зеленилото да се уништува, да не се одржува и да не се заменува со ново. Годишните извештаи за степенот на справување на просторниот план на државата се изработени со нецелосни податоци за фактичката состојба, а во периодот од 2021-2024 година воопшто не се изработуваат. Ревизорите утврдиле дека стратегии за развој на зеленило имаат само Скопје и Охрид, а зелен катастар имаат само Скопје, Охрид и Кавадарци. Мартин Арсов, Сител телевизија. Председател